Брзо возење, седнување зад волан без дозвола, неисправни возила, алкохолизирани возачи. Сообраќајната култура во Тетово не постои. Се чини вози кој како сака по свои правила и прописи. Годинава двојно е зголемен бројот на сообраќајни прекршоци во Тетово, споредбено со лани, велат во тетовската полиција. Секторот за внатрешни работи Тетово во изминатите 9 месеци од оваа година изготви над 15.500 поднесоци, односно барања за поведување на прекршочна постапка за откриени најразлични видови сообраќајни прекршоци во поширокиот полошки регион. Најчест сообраќаен прекршок во поширокиот полошки регион во изминатото деветмесечие и годинава е неприлагодената брзина, односно пребрзото возење, со бројка од над 4500. И тетовци велат дека сообраќајната култура ни е нула, ниту возачите, ниту пешаците си ги знаат и почитуваат правилата. У Тетово ништо нема. Не, никаково правило не важи. Е, на пешачки премин ќе идеш, ќе те изгаза, никој не застанува. Семафорите, овај, зелено е за пешаците, он не застанува, ти мора да застанеш и за да заминеш. Тоа не, никако тие работи ги нема у Тетово. Има сообраќајни, возат без дозвола, не мислат за ништо, трчат. Не мислат дали има пешачки, али има стари луѓе. Ни од пешаците ние ги почитуваме, ни пак од возилата се почитуваат. Само тоа е. Треба култура сообраќајна. Ама треба и едукација малку на луѓево. И сообраќајната инфраструктура во градот не е за фалење. Метеж и хаос низ улиците е секојдневие. Потребни се паркинзи, пробивање на одредени улици, изградба на обиколници, сериозна стратегија за решавање на бројните проблеми. Но сето ова засега е само ветување и далеку од реализација.